Неколку невладени организации од Македонија, здружени како пријателите на Шара, веќе 5 години ја предводат иницијативата за прогласување на Шар планина за национален парк. На неа растат над 2000 видови растенија, од кои околу 200 се ендемски. Ова е домот на кафеавата мечка, грабливи птици, влекачи, на повеќе од 160 видови пеперутки, на животни кои се наоѓаат на светската црвена листа на загрозени видови. На Шара, бројот на дивите кози драматично се намалува. Балканскиот рис не е забележан со години, а брадестиот и црниот мршујадец се исчезнати. Од пријатели на Шара сметаа дека ако се утврдат различни степени на заштитени зони, ќе се зачуваат автентичниот биодиверзитет и живеалиштата на дивите животни и растенија и ќе се спречат нелегалната сеча на шумите и криволовот. Од друга страна, природните ресурси ќе можат да се искористуваат контролирано и разумно, пределот ќе се отвори за повеќе посетители и локалното население ќе има економска корист. Сепак, како да не се прави ништо за заштита на Шар планина, на повеќе места низ планината се создаваат диви депонии, а реките безмилосно се исцрпуваат од неконтролираното градење на хидроцентрали. Позади големи инвеститори или позади луѓе локалци што диво сечат во шумата, стојат, може би, јас би рекол, слободно партиски војници или бизнисмени, институциите што десуваат не само локално, туку и државно, да доаѓаат, да интервенираат. Планинскиот гребен забрзано се уништува и на Попова шапка, која според референтната листа на заштитени подрачја е прогласена за парк на природата. Кути, викендици, хотели и ресторани веќе окупирале значен дел од планината.